Средното општинско училиште Колен Ехтенин Штип потроши над 8 милиони денари за инвестиции на училиштето. Една од поголемите е новиот систем за парно греење, кој ќе ги задоволува потребите на околу 730 ученици. Освен што ќе ги грее, новиот котел ќе има можност да биде приклучен и на системот за гасификација. Старите биле незаменети, дотраени, веќе 20-тина години кои што биле во функција и веќе едниот од нив е заменет и ќе чини околу 1.700.000 денари. И истиот тој котел може да се пренамени на гас. Во моментот кога ќе стигне гасификацијата до ова училиште, а ова ќе биде првото од училиштата, бидејќи се наоѓа на самиот влез од градот, кое што ќе може да се пофали со гасификација. Реконструирани нови кабинети и училници, нова опрема за практична настава, а во наредниот период ќе се реконструира и подот во училишната спортска сала, најави директорот Дејан Павлов. Во поголемите инвестиции спаѓаат реконструирањето на кабинетот по готварство, односно популарно наречената кујна, која што инвестиција е околу 900.000 денари. Понатаму промена на подовите во училниците и подовите во холот, која што инвестиција е околу 600-700 илјади денари. Во тек е промена, во завршна фаза е промената на котелот за парно греење, која што инвестиција е околу 1.700.000 денари, а во тек се, распишани се постапки за јавни набавки за промена на подот во спортската сала. Од неодамна со изградбата на новата обиколница се реши и безбедноста на учениците, кои секојдневно минуваат на една од најфреквентните улици, а како што најави денес и директорот Павлов, во наредниот период ќе се поставува и заштитна ограда.